Начинот на кој што се соочуваме со оваа блокада за избор на Државна изборна комисија во Република Македонија е појава која е евидентирана во повеќе извештаи на Венецијанската комисија. Во овие извештаи на Венецијанската комисија јасно и недвосмислено се наведува дека потребата од избор или именување на членови на некое тело и носители на функции со квалификувано мнозинство не смее да се претвори во контрапродуктивен инструмент за блокирање на процесите за формирање на клучни институции на системот. Затоа што институциите кои што не можат да функционираат, не ја остваруваат нивната уставна цел и ја поткопуваат демократијата. Клучно е да постојат механизми за откочување и надминување на вакви блокади со цел нормално одвивање на политичките процеси во еден политички систем. Ова мислење на Венецијанската комисија е една од основите за измените кои ги предлагаме. Владата нема да дозволи опозицијата да ги направи граѓаните на Македонија заложници на партиски интереси.